Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер. Добро вечер. Еве ги гостите. Тука Гордан Калајџи, професор, љубител на блус, на џез. Сино ќе бевте на блус, ме информира од службите. Шта каже underground професор? Еве ти Иванси. Баш гледав преска на телевизија еден краток прилог за концертот. Не успев да се видам. Жена вика, кај си ме, не си бил таму. Проблем, проблем. Али одличен беше концерт. Одличен концерт? Да. Мислам се работи за познат джез музичар, кој што уште е у добра кондиција. И беше многу опуштена музика. А мислам дека тоа е извор на целата модерна поп-рок музика. Но блузот е рефлексија на маката, на така изворно настанат, на сиромашните, на угнетените. Имаме тука допринишки со темата. Полицијата во функција на заштита на човековите права. Па малку блуз без песни има за полицијата, има... всушност. Обично се мисли дека блузот е наистина музика која се бави со маките на црниот човек. Ама... вчера видовме дека може да биде и за другите животни радости. Имаше интересни теми, например, кредит карт блуз, современа тема. И се сетјам, еден мој другар кажа анекдота добра за блузот. Вика, што ќе се случи ако пуштиш блуз плоча на-назад? Му се враќа парите, жената, куќата, колата. Аха. Ова е како ние приказни за ACDC на-назад, Black Sabbath на-назад, ако се случат плочите, нели Сотона таки излезе од ниф и ќе ве повика. Тоа е како вице за свадбата, што највеќе сакаш, кој ќе се врати лентата, кој ќе се враќа, па се враќа невестата, кај кенезините и така натам. Професоре, сакав да ве прашам, истражувајќи малку околу тоа како работи нашата полиција, отидов на сајтот и видов дека последниот извештај на секторот за внатрешни стандарди е објавен за првото полугодие на 2015 година. Сега сме септември 2016 година. Што ви говори тоа? Подолго време ние и академската јавност и овие што се бават со полиција приговараме на нетранспарентност. Порано беше пообичаено и можете да најдете посвежи информации генерално за полицијското работење, за бројот на полиција, за извештаите нивни. Нигде не можете да ги најдете, например, извештаите на врзани со контролата врз полиција. Тие не можете да ги најдете. Значи има собраниски комисии што контролираат посебно врзано со државната безбедност. Тие собраниски комисии не профункционира всушност никогаш реално. Така, имаше обструкции... Тоа е дел од проблема за таа цела, значи, отвореност на Министерството. Јас и ова што го кажам на почетокот, зборува за таа нивна генерална затвореност. Тоа се огледува и кога се работат дори најначални законски проекти. Порано беше колку толку време, се сетјам, дури сме биле кога беше министр покојна Доста Дилновска, дури беше и Сашо Рдановски, тоа сега не би се случило, со мене и со уште некои други Јанкуловски, и што ја знам, во некоја поширока комисија, кога сака да изградат некој нов концепт на функционирање на Управата за безбедност и контрразузнавање и прописите во врска со тоа, бидејќи тоа беше период кај што тие остана без нов концепт, без прописи. Старите прописи беа врзани со комплетна тајност. Тогаш имаше паралелни службени вестници. Има овластувања кои што не се во согласност со уставот, бидејќи
нивните подзаконски прописи кои што едино постоја за нивното работење дава некакви можности за тајни претреси и слично. И бара излез во таа ситуација се уште некако транспарентен. Како одеше време, тие се повеќе се затвараат. Сега за полициските, дури за законите што ги носат, воопшто нема учество на експертска јавност, а уште помоци поширока јавност. Едниот е проблем на, значи, на тоталитарни обштества, каде што полицијата се уште се злоупотребува за притисоци и слично. Мене пред некој ден, втор пат ми дојдоа за фрлањето бои од полиција, тоа ја го сметам веќе за злоупотреба. Значи, бев ја лично казнет, што беше по медиумите застапен, да, за по закон за чистота, не знаев дека има таков закон. Втор пат ми дојдоа за истото дело. Јавно корисна работа, не? Втор пат ми дојдоа со истото дело и плюс уште една финта која што не знаев дека ја користат. На врата ми дојдоа со записник од прекршокот. И вие мислите дека примате покана некоја, ја подпишувате како совесен граѓанин и од после сваќате дека сте подпишали историја, дека сте сторили прекршок. Бидејќи тие не ви даваат ни угодни да прочитате, а предпоставувате дека ви даваат покана, бидејќи за сторен прекршок би требале веднаш да ви дадат таму ако ве фатат, да, со обраќаот и слично. Значи тоа е една нова финта за која што дури не знаев ни дека се користи. А особено не може да ви прават притисоци со повеќе кратно да ви повикуваат за една иста работа. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер. Би требало на линија да ви имаме Оливер Андонов, дополнителниот заменик министер во Министерството за внатрешни работи или на Министерството за внатрешни работи. Дали се слушаме? Да, да, поделат. Заврши владината седница или се уште трае? Ќе почне. А, уште не е почна. Опа, долго ќе имате работа. Да, ајде, се кашигуваме. Сега не е премиер Груевски, така да со Димитрија веројатно пократко треба седница. Ајде, малко. Владата редовно си ги работи, работите. Не е битно кој е премиер, да, нема значение никакво. Важно дека владата функционира во полн состав. Да ве прашаме, еве има еден податок дека последниот извештај на секторот за внатрешна контрола е објавен за периодот до јуни 2015. Зошто се случува ова? Зошто нема извештај за есента 2015, пролета 2016? А јас не би рекол дека нема извештај, поперед извештај и месечни кои редовно секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди го доставува, и тоа не мора секогаш да биде публикувано. Може би е технички проблем зашто не е објавено на сајтот на Министерството за внатрешни работи, но генерално не постои таква тенденција, бидејќи секторот функционира сосема нормално. Да ве запрашам уште нешто, последниот извештај констатира дека за разлика од 2014 имало поголем број на поплаки во 2015 во првиот период, значи во првото полугодие. Еве, бидејќи велите дека има извештај, јавноста нема увид во нив. Каква е вашата оценка или што велат бројките за оваа година? Дали повеќе граѓани се поплакуваат? Дали има повеќе представки кои што се разгледуваат? Значи, потребно е да знаете дека бројот на представки не мора да соодветствува со навистина сторените прекршоци, односно прекршоци на овлатувањата на полициските службеници. Така што тоа е ирелевантно да зборуваме за бројот како статистичка бројка, бидејќи некој може во моментот да се почувствува повреден од постапката на полицијата, или дури има случаи во кои граѓаните велат дека не постапиле полицајците на нивно барање, па тоа го сметуваат како прекршок. А понекогаш, знаете, полицијата во својата работа има свои методологии по кои постапка, за кои граѓаните не прави воопшто да бидат во детали информирани, и понекогаш и не треба да бидат информирани. Така што постојат разен вид преставки, така што не зависи од бројката, зависи од вистинската бројка на реални прекорачувања на службените овластувања. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ова се интересни работи кои што ни покажува дека кога на еден професор кривичар се обидуваат
некој може би, ете, може би не намерно, да, но ова звучи како подметнување на некој начин, што станува за обичните граѓани кои што не се толку едуцирани за нивните права? Па и граѓаните, а богам и не полицаците не се најдобро едуцирани, тоа дури и нивги да често во незгодна положба, дури од некои најбанални работи, например, па еднаш недолно се објаснувам со овие што ги дигаат пајаците колите, тој бидејќи тука исто полицијата има удел во земањето на возилата. Они практично ги киднапираат возилото, морате да платите после казна, не може да се завршите работа за да го земете од кај што ја земено. По прописи, они може да го дигнат возилото само ако смета на сообраќајот, а не ако е паркирано негде на страна, но незаконски паркирано. Затоа ви следува казна. Не со детали. Но они функционираат се наспроти сите тие правила, практично како една рекетарска служба и служба за полнење на буџетот. Ги взимаат колите таму од кај што нема право да ги земат. Оди се тужи ги. Значи нити можеш да им објасниш на полицајците на овие со нив дека не се во право. Се обидов да една прилика да разговарам со внатрешна контрола, да им посочам на проблемот. Ја ме разбра, ја не ме разбра дека воопшто има проблем. Сакам да кажам дека во некои најбанални животни ситуации прво немаат поминато низ најбазични обуки, што е проблем на нашата полиција. Сега овие новите кадри кои што гледате поминуваат низ некои кратки обуки. И тоа не е доволно за овој софистициран степен на веќе на уредоност на полицијските овластувања, кои што се веќе детално уредени за разлика од порано, и многу софистицирани работи што се важни за луѓето при прегледи, претреси, запирања, не им се познати ни на граѓаните, ни на полицајците. Ги примате закон по скратена постапка, што се носи така? Па, тоа е нешто што научил. Немаат проблеми, многу редко се наоѓаат за некои проблеми на суд. Јас се сеќавам едно од редките случаи каде што во Хелсиншко комитет сме имале поплак од полиција. Од полиција попал? Да, беше на командир на полицијска станица од некој од провинција, каде што, како еден од редки случаи, примената на сила врз група граѓани заврши на суд на штета на полицајцот. Бидејќи судот утврдил дека согласно прописите, некоја група што правила гужва, која што била на ниво на довикување и без некој сериозно насилство, имало, мислам, фрлање на шише без никој да се погоди, полицајцот се збунил и ги натепал сите како дошто поред. И судот утврдил дека по прописите може да примени сила само врз конкретното лице што, например, представува закана врз другите. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Околу 4000 лица во земјава работат во фирмите за обезбедување, покажуваат официјалните статистики. Приватното обезбедување како дејност која интензивно се менува и секојдневно се исправа пред нови предизвици, се соочува со проблеми во однос на нормативната регулација, смета Комората за приватно обезбедување на Република Македонија. Според председателката на Комората Верица Милевска-Стефановска, ваквиот горлив проблем ги засега не само македонските работници, туку и они во Европа. Мислам дека имаме најголем проблем е во делот на регулацијата на заштита, на заштитна критична инфраструктура, во која што добар дел би требало да влезе и делот на приватниот безбедносен сектор во Република Македонија, и се уште недостасува делот на дорегулација околу оние јавни овластувања на работниците за приватно обезбедување, и особено во делот на транспортот на пари и оние други пратки што се обезбедуваат. Пластично прикажано, ако се постапува по овластувањата на работниците за приватно обезбедување, најчесто наидуваме на третман од страна на полицијата по закон за јавен ред и мир, а не по примена на законот за приватно обезбедување. За разлика од изминатите години кога приватното обезбедување имаше подредена улога во однос на јавниот безбедносен сектор, сега граѓаните ја сваќаат неговата општествена улога, констатира раководителот на Институтот за безбедност, одбрана и мир Оливер Бакревски. Беспрекорно ги извршува незините функции кои се во контекст на заштита на луѓето, нивниот имот, во делот на заштитата на бизнис заедницата, во заштита на критична инфраструктура и така натаму. И особено радува фактот што апсолутно овој позитивен прогрес оди во нагорна линија
ни не само што има поистакната улога приватната безбедност и особено приватното обезбедување, тоа денеска се доживува како еден од фундаменталните конституенци заедно со другите елементи на безбедностниот сектор, играат централна улога во обезбедување на посакуваната безбедностна клима во државата. Од приватниот безбедносен сектор се задоволни со македонската законска регулација од 2014 година, но како што велат, ова е брзо растечка дејност и постојано се наметнува потребата од дорегулација. Ваквите суштински прашања, впрочем, беа и тема на конференцијата која изминатата недела се одржа во Охрид, во Организација на Комората за приватно обезбедување на Република Македонија и Институтот за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет во Скопје. Со конференција и Македонија се приклучи кон одбележувањето на деновите на приватното обезбедување 2016. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Маријан Кицев ќе го слушаме, доктор по правни науки и вработен во Министерството. Значи работи токму за овие работи зборува, како да се постигне тој баланс и што треба да се случи со внатрешната контрола. Има интересен предлог да се тргне надвор од Министерството за внатрешни работи. Светските трендови се водат од конвенциите што ги подпишуваат, нели, помеѓу државите, а пред се конвенцијата за човековите слободи и права на која што подписнаха и нашата држава и врз основа на која конвенција треба да се прилагодат сите законски прописи за човековите слободи и права. И сега има одредени делови аспекти кај што може државата ненамерно, а некогаш и намерно да ги прекрши човековите слободи и права, се прави некоја помала повреда да се спречи некоја големо зло. Но тоа сето се прави пречутно, не може да биде внесено на законска рамка. Како да се пречи влијанието на партиите? Значи, доколку сакаме да одвоиме партијата од полицијата и општо партијата од државата, мораме да ги почитуваме законите. Сигурно внатрешна контрола, дисциплински постапки, казнување на оние полицајци, служеници кои што се несовестни, кои што ја пречекоруваат употребата на сила. Хелс комитет постојано алармира за високо ниво на злоупотреба во Македонија во изминатите години. Стрикно за полицијата има многу добар контролен механизам за нејзината работа. Секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди, потоа е Собралиската комисија нали, за контрола и Омбудсманот, што исто така врши контрола на работата на полицијата. Значи, доколку сите тие законски акти се почитуваат и сите овие институции функционираат како треба, ние ќе имаме беспрекорна, да речам, полиција. Да, ама Омбудсманот самиот се жали дека одмора не му дават информации, го ограничуваат во неговата работа, го попречуваат да посети институции и луѓе кои што се оштетени од полицијските органи. Токму тоа е проблемот, значи самото партизирана полиција. Автоматски МВР не дава податци за тоа што тие, да речеме, грешки или било кои други работи ги прават партиски војници и автоматски не може сами за себе да дават информации. Најдобро би било сектор за внатрешна контрола и професионални стандарди, лично моје мислење, треба да биде издвоена институција од МВР. Мислам да биде независна од министерот. Така еднаш, например, на водечкиот на сектор за внатрешна контрола и професионални стандарди е помошник министер. И он зависи од министер, автоматски не може он да каже утре било што против МВР. Треба да биде независни лица, треба да бидат лица од надвор, а не да бидат работени од МВР. Порано имаше позорникари. Во Англија ме боби полицајци, популярните. Може ли нешто од тие искуства да се користи, нешто да се врати, нешто ново? 2004-5 година некаде имаше еден проект во соработка со Америчката амбасада. Тоа беше community policing. Тоа подразбира нели работата на полицијата заедно со граѓаните. И автоматски тоа е тоа позорен полицај. Значи позорниот полицај треба да е присутен на позорниот район и секој да го препознава тој полицај на терен кога ќе дојде. Значи граѓаните од одредено мало да имаат позорни карт и да можат слободно да му ги кажат своите проблеми, да се осеќаат заштитени од него и така. Тоа денес не функционира се да слушам некои најави има да се заживее повторно. Лани мислам нека се направи нови да се заживее. Сега има некои нови најави. Тоа би било многу добро. Дали боби полицајците се во таа функција, со таа намена? Може да се рече од еден аспект. Боби полицајците се полицајци што стрикно работат, значи превенција. Значи помагат на изнемоштени лица, помагат на граѓани, дават информација. Додека тоа кај нас комјунити полис што беше проектот, покрај превентивните дејства се преземаа и репресивни дејства полицајци, што не е во ред. Значи не може едно исто лице да работи и превенција и репресија. Постојано се вработува нови полицајци, се зборува дека на штета, например, на армијата, се повеќе јакне полицијата, Министерството за внатрешни работи. Кои се тука границите, кои се оптималните параметри кои што
ги трпи искуството од Европа, од демократските држави? Тргнувајќи од скандинавските земји, да речеме, еден према 150 до 200 граѓани на еден полицаец, па најќе как се слегува еден према 300, еден према 400 и кајна се и многу и поголем број одбиќе, што е многу лошо, не е во ред. Зошто толку е атрактивна полицијата? Дали економската криза е опрашен само? Многу луѓе се јавуваат на тие конкурси или пак привилегиите што ги имаат, што ги носи полицијската служба? Привилегиите се најмалиот аспект, ја мислам, повеќе е социјалниот аспект тука во прашање. Се гледа една сигурна плата, една сигурна гаранција. Ризикот никој не го зема предвид? Ризикот не го зема, се додека не се појави, не дај Боже. Иначе, еднаш да се појави ризикот, сите ќе избегат од работа. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. За крај да ја прашам само, уште сте, ви помина гневот после изборот малку што на специјалниот јавен обвинител, начинот како се до тоа се случи? Мислам дека можеше повеќе да се постигне. Лично... Имавме две обвиненија пред тишните. Лично ми е жал што изреагирав во моментот така што, како што изреагирав. Многу очекувавме како граѓанско општество да... од јавниот обвинител специјален. Сепак сметам дека обвинителството е на добар пат. Можеби може да повеќе да направат, ама се е подобро со нив, отколку без нив. И јас лично сериозно ги поддржувам. Дури влегов и во тимот на советници, кои што во опозицијските медиуми ми го поставија баш како проблем. Се, од каде дека сум бил критичар за изборот на Катица Јанева, аз му се продал за пари да ги советувам. Парите сигурно не се мотивот за моето ангажирање. Мислам дека заслужуваат поддршка и дека тоа е една од последните шанси на Македонија да се избори за правна држава, па Бога ми држава воопшто. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Remember when
when I wrote this song. It was in a time when I couldn't go wrong. Since I met you, Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Коловска, водители Столе Наумов, Петрица Речини, Зора Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, аудиомиксер Зора Ристовски, електроинженер и организатор Методи Михајлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зора Маджовски и Вања Мицевска, продукција Канал 77 Радиовизија, октомври 2016.